држави на Балканскиот полуостров. Инструментализацијата доаѓа на ниво на конфронтација Москва-Вашингтон или Москва-Брисел-Вашингтон. Но определбата на македонскиот народ беше да не се мењава името. Инструментализацијата доаѓа од страна на Заев, кога он прифаќа да го врзе промената на името во референдумското прашање со НАТО и ЕУ. Петровски. Нели, комплексно беше прашањето. Нема, се извинам. Ајде. Прво, најголем добитник на неуспешниот референдум е Никола Груевски. Бидејќи си замина од Република Македонија. Бидејќи му беше дозволено зелена светло, си замени и да ги тргува. За да ги даде и да ги тргува осумте пратеници. Точно. Притоа, вие знаете дека со Крсто Муковски беше понудено преку Никола Тодоров да се сними интервју, кај што Крсто Муковски би ги објавил СМС пораките кои му биле праќени од централата, од Мицковски, од Ацо Николовски, така натаму и така натаму. И кога се издоговорија, голема штета е што народот остана да не ги добие, скратен да не ги добие за вистината, да. Одеднаш кога дојде сигналот од Будимпешта, не таласај, сите тие заборавија на тоа што сме се договарале за интервјуа да бидат направени, да ги кажат работите, за да може да се ослика вистината. Да. И ние видовме во овие 10 дена, после победата на ВМРО-ДПМНЕ на локалните избори, како одеднаш Северна Македонија стана реалност. Да. Како скафандери почна да се појавуваат во парламентот, а претходно 6 месеци беше тоа исмевано, напаѓано. Како одеднаш целата таа политика која 4 години се водеше од страна на опозицијата, беше изгазена, погребена за 2 недели. Само да се дојди до гола власт во Република Македонија. Па дури се демаскираше Левица. Левица ја масакрира, не ја демаскира, она се ја масакрира. Они беа добро сокриени да извлекуваат, па нели беа луѓе на Заев. Така е. Како одеднаш безусловно застанаа позади Мицковски? Ја затоа велам, треба му се даде да биде министер за правда. Апсолутно согласен. Све што ветил таму, уставни судови, апсења, ќе апси, да видим, ќе менува, ама ајде, албанци. Значи, треба да му се даде можност да видиме како ќе го поништи признавањето на Косово. Човекот го повлече својот потпис од списокот на луѓе кои бараат смена на власта, само да им удоволи, кој што го вреѓа. Да, само да им удоволи на албанските политички партии. Е, така завршува борбата за македонски национални интереси. Да, греота. Така завршува ветувањето дека ќе се раскини Преспански. Значи, така завршува секој Матија Губец патриотизам во Република Македонија.